Кристијан Топалов, ученик во втора година во Кочанската гимназија, на ова училиште му обезбеди пласман за учество на републичкиот натпревар по наноматеријали, што ќе се одржи во мај во Охрид. Го освои третото место на регионалниот натпревар што се одржа во Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Второто место им припадна на тимот од Виничката гимназија Ванчо Прке, составен од ученичките во трета година Ангела Диванисова и Теодора Стоилова. Првото место отиде во Штип. Најдобри беа учениците Стефан Ѓоргиев и Денис Мазникар, четврта година во Средното општинско училиште Славчо Стојменски. Овие три училишта се пласираа за учество на републичкиот натпревар, каде ќе учествуваат најдобрите три тима од седумте региони од државата, каде се одржаа регионалните. Инаку, на регионалниот што се одржа во Кочанското Гошо Викентиев учествуваа 32 тима, составени од ученици од училишта од источниот регион. Натпреварот е во организација на Технолошко-металуршкиот факултет од Скопје и истиот е поддржан од Министерството за образование и наука.